начинот на кој почнав. Пази сега. Добре дојдовте во моето второ видео. Здраво другари. Се надевам дека сте добро, дека сте окей. И како што гледате денеска во плаво-жолтиот дрес на Бока Юниорс. Така е, започнуваме оваа емисија во преглед нели на минатото видео, кое се надевам дека ви се допадна вчера кое го пуштивме, дека се е со сите нишани. Одиме понатаму во ова второ видео. Денеска припремив за вас, морам да кажам, едно изненадување. Пред Катар, за Катар, прво коло типови, спремно за вас. Ќе ви ги дадам нешто подосна, ќе ги коментирам и ќе ги образложиме. Меѓутоа, првен сакам да поразговараме за некои теми, кој ете ова видео бар да биде нешто подолго, 10 на 12 минути, за разлика од тоа првото вчера пробно пилот, кое се надевам дека ете ви остави добар впечаток од оваа новина на полн погодок. Имено, наскоро ќе имаме и некои соработки со одредени портали кои ни ќе ни даат поддршка, ние нив, како помошна промоција, ете, на овој влог, блог, или како сакате наречете го, за спорт, за фудбал, за се што ни интересира, се што ви интересира, се ќе коментираме. Меѓутоа, ова е само почетно сега. Првите неколку видеа одат за Катар, ќе трае тоа за Катар, меѓутоа и ќе има сериозни спортски теми, како домашни, така и странски. Како домашни резултати, така и странски. И, ај уште еднаш, како домашни, така и странски. Ајде, да не се глупираме од толку што веќе се глупираме, нели, да не бидеме уште толку поглупи. Идемо дале, идеме понатаму. Морам што сакам да ви кажам дека припремивме интересни работи, интересни типови, но најпрво сакам да ги поздравам
Iberico Makedonija, drugarite od Švajcarija, futbalski od klub od Švajcarija, pozdrav do Vane, do Sonja, pozdrav do prvite luѓе на клубот, pozdrav do Slave i do site futbaleri, koji mako trpno сакаат да влезат во ранг погоре, така да и со нив се надевам дека ќе имаме соработки, pozdrav do site, pozdrav Iberico, нема сега надпревари тамо, ќе нема кој да се дере поред стадионите. Сум бил на два надпревари до сега, еден пријателски, еден непријателски, односно еден во рамките на првенството и во двата дале бока урлаше, значи за своите, нели за македонците, за нашите, и во едниот во пријателскиот тогаш победивме, меѓутоа во тој главниот од главните конкуренти изгубивме. Нема врска што изгубивме, судијата, брат, како не утепа, но што е тука и нема изговори, одиме понатаму и се надевам дека и со нив ќе имаме соработка. На мене е плаво-жолтата боја, Бока Юниорс, ќе менуваме дресови, ќе правиме свашта, не знам, во овие YouTube видеа, за спорт ќе збориме, имено нема да мешаме баби-жаби, како сме тренале на една тема, така и на втора. А сега, о, бато, има бато за вас, спремно прво коло, спремно прво коло, Катар нас не вика, заедно да нешто правиме. Влог, пом погодок, давам прв, бесплатен тикет од Светско првенство Катар на уште незапочнато Светско првенство, анализирани типови само за вас, само на YouTube, така да ако ви се допаѓа, доле другарчиња subscribe негде во агалот, кај да се наоѓа, или горе, пом погодок и SMS сервис од 145454 SMS пораки за типови, така да ако поддржувате моја работа, со најдобро е така да ме поддржите, да удрите subscribe на YouTube каналот, како и, нели, ете, да пратите SMS порака доколку сте страстни љубители на кладењето. Одиме со типови на вашите екрани кои сега ќе се појават. Одиме со типовите. Прво коло, земете лист и пенкало и браќа мои, браќа и сестри, другари, и ова мајако звучи како на политички собир. Драги браќа и сестри, одиме да не забегаме во политиката, идеме со, ги гледате на вашите, на екранот, гледате Англија, Иран, значи прво коло, овде сум одвоил типови само прво коло и сум ги анализирал. Англија, Иран, Кец, Аргентина, Саудиска Арабија, Кец, Германија, Јапан, 3+, и Белгија, Канада, 3+. Идеме бато, со мала анализа, најаки сме бре. Идеме. Англија, Иран, Кец. Што да анализираме? Освен фаворити, прво коло најважна, 3 бода. Англичаните обично знаат многу јако да се посерат, меѓутоа не во групи, после тоа во нокаут фазата, ако идете на назадни светски првенства, ќе видите дека се покакаат во таа фаза, додека во група има доста сигурни резултати. Така да сметам дека тоа е тоа, тип 1. Идеме на моите, ајде брале, Аргентина, Саудиска Арабија, Кец, нема што да се мислиме, првиот пар 1.30, вториот 1.20, значи самите коефициенти кажуваат, брале, класика, фаворити, фаворито, рито, рито. Аргентина до овој меч има 30 и кусур, брале, на превари без пораз 36, Идеме за уште 7 да го кренат пекарот и да заврши едно големо поглавје и после да се надеваме на некоја друга нова фудбалска ера, односно друго фудбалско наследство, а ова да го славиме додека дојде некој друг како Лео Меси. Трет надпревар кој ви го нудам е Германија-Јапонија. Едно да знаете, ми се чини дека Германија секогаш игра офанзивно, тоа е репрезентација која може да ви даде 9, ќе ви даде 9 гола, особено на светските шампионати,
Јапан ќе игра отворен фудбал, бидејќи само така може да парира. Очекувам тука и Јапонија да даде гол. Меѓутоа главен фактор дека Германија ќе игра 3 плюс на сите три надпревари во групата е следниот. Дека имаат доста, доста, доста полетна, млада и брза репрезентација, па така да ако земеме дека Ханси Флик игра офанзивен фудбал, нема што да се мислиме. И оној надпревар, прво коло важен ќе биде за двете репрезентации, последен кој е за ова прво коло кој ви го давам и ви го нудам, како што гледате, е Белгија, Канада, да, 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 Канада, да, да. 3 плюс Канада, Рајковиќ на гол, Алфонсо Дејвис, некои нови клинци, Канада воскресна некако во фудбалот, бате Канада на светско првенство. Пак, и сметам дека Белгија тука како како фаворити, како прво коло, не смее да остане случајноста и ќе игра за гол повеќе. Така да тоа е тоа што го мислевме за ова прво коло. Англија Иран Кец, Аргентина Саудиска Аравија Кец, Германија Јапан 3+ и Белгија Канада 3+. Братот ве части, добитен тикет, фала ти ми кажете после прво коло, а ако добиете, очекувам тикетите да ми ги сликнете дека сте го испратиле, дека сте добиле, па можда и ќе почастите едно кафе. Се шали братот, не мора да почастите, само доволно е да шерувате, да кажете за на луѓето дека постои ваков ете лудак кој се замара со спорт за нашата македонска јавност. И нели братот ќе биде благодарен доколку кажете на сите оние кои не знаат да се сабскрајбнат, да удрат сабскрајб на нашиот канал на полн погодок на YouTube и секако да нели праќаат пораки на SMS сервисот 145454 каде даваме типови. И не даваме само типови, туку има и спортски информации, а тие спортски информации на нашиот сајт pompogodok.com. Така да, пишете во коментари, слободно, што мислите за овој тикет, пишете во коментари што мислите кој ќе биде светски шампион, иако тоа планирав да биде као за трето видео, со една бале анализа да ги видиме коефициентите, кој ќе земеме еден билтен и секоја ќе изанализираме. Меѓутоа, што е тука е? А јас мислам дека е крајно време да прекинеме со ова денешно видео и уште еднашка само да го слушнеме почетниот звук и да ве поздравам. Само за вас! Чао, другари!